Бизнисот бара намалување на придонесите на плата, премиерот пак тврди дека тие се најниски во регионот. Барањето за пониски придонеси го испорача Северозападната комора, посочувајќи дека придонесите кои се исплаќаат во земјава се многу високи и тука треба да се направат корекции, за да може по растот на минималецот да се зголемат и останатите плати. Ковачевски пак одговори дека тие се најниски кај нас и не би било соодветно да се разговара за намалување на даноци и придонеси. Кога се разговара за висината на придонесите, тогаш таа мора да се стави и во корелација со другите даноци во државата, меѓутоа и да се направи компаративна анализа со земји од соседството и со земји кои што се адекватни за компарација со нашата. И можам да ви кажам дека даночното оптоварување кај нас и оптоварувањето на придонесите е најниско од сите држави во регионот. Така да за таков процес мислам дека не би било целисходно да се разговара за понатамошно намалување. И дополнително, вие знаете дека постојат мерки во државата кои што се однесуваат на субвенционирање на дел од придонесите со цел на зголемување на платите кај работодавачите, односно кај производителите, кај приватните компании, и таа мерка даде одлични резултати. Од Северозападната комора пак сметаат дека на тој начин ќе можат да се ослободат средства за да се зголемат платите, за да се спречи и онака високиот одлив на работна сила. Но за даночните експерти, како и за премиерот, нема голем простор за намалување на придонесите. Напротив, сметаат дека и во пензискиот и во здравствениот фонд ќе бидат потребни нови финансии.